Почитувани, добре дојдовте во емисијата Очи во очи на телевизија 24, вие јас Исо Мухич, а при оваа наша средба би продискутирале за тоа како функционираат работите кај нас, колку зависат од нас, а сето тоа низ призмата анкетна комисија за трагедијата во Кочани. Имено судењето за пожарот во Пулс се наоѓа се уште во фаза на доказна постапка. Процесот продолжува задутре на 16 април. При тоа обвинителството го застапува тим од 15 јавни обвинители, а кога станува збор за анкетната комисија, се уште нема ништо од неа. Имено, комисијата формално постои, а суштински воопшто не профункционирала. Не профункционирала затоа што не се номинирани членови на оваа комисија. А сите, или барем најголемите представници, владеачката ВМРО ДПМН, опозицијската СДСМ, практично идентично и со идентични ставови и изјави, токму за телевизија 24 минатата недела Тони Јаревски, пратеник на ВМРО ДПМН, изјави дека и јавноста и семејствата заслужуваат одговор на многу прашања поврзани со овие настани. Разврска мора да има, иако се чека да се види каква ќе биде и завршницата од судските процеси. И практично идентично, вела ми, пратеникот на СДСМ Фатмир Битики, кој исто така порачува дека јавноста и семејствата на жртвите имаат право да добијат одговори за тоа каде имало пропусти, кој сноси одговорност. Анкетна комисија не смее да остане формална собраниска одлука без реална работа. Но, за жал, тоа е така. По она единствено одржана средба односно анкетна комисија со која председаваше лидерот на Левица и пратеник Димитар Апасиев, а со која не се усогласија со пратениците на ВМРО ДПМН, кои пак иницираа нивна анкетна комисија, а не номинираа своји членови. Така, всушност, анкетната комисија е, како што кажав, формално формирана, меѓутоа суштински не функционира. И овој застој трае со месеци, пратеничките групи не доставуваат предлози за членови, а дел од партиите тврдеа дека не добиле официјален допис. Од собранието, пак и од владеачкото мнозинство порачуваат дека нема деловна пречка имињата да бидат предложени и без дополнителна покана, но никој не предложува. Не предлага, ако се земеете, ако се исклучи токму пратеникот Битики, кој изјави дека, токму гостувајќи во телевизија 24, дека еве самиот се пријавува за ова место. Меѓутоа, ова анкетна комисија треба да има 15 члена, на СДСМ му следуваат 2 места. И Битики се изјасни дека еве би се пријавил за ова место, коментирајќи дека со тоа 50% од работата на нивната пратеничка група е завршена. Со оглед на тоа што 2 места, како што кажав, му припаѓаат на СДСМ, иако самото тоа по себе на некој начин е можеби само отурнување, симнување на таа некоја формална обврска. 50% од една страна, 50% завршени и 99% да се завршени, работата не е завршена и заради тој 1%. Второ, 50% еве јас ќе се пријавам за да спасам нешто од толкумина, па и тоа каква порака праќа.
а купно 2 места, па испаѓаете кој како ќе спаси. Трето, се едно, и 100% да се и тие двете пратенички места, повторно ништо, кога недостасуваат уште 13. И на тој начин пак се сведува, па ние нашето си го завршивме, а всушност не функционира, па ако не функционира, барем ние не сме виновни. Од типот водителот дошол, нема снимател, нема графичка обработка, нема тонец, нема видеомиксер, нема МГС, нема уште 6 мина најмалку. Како ќе имаме емисија? Но јас важно дојдов. Тоа е релацијата, па јас не сум виновен, неве. Јас 100% сум си ја завршил работата. Тоа што ги нема другите не е мое, што нема емисија. Тоа е поентата дека всушност нема анкетна комисија и сосема ирелевантно дали некој 50% ја завршил или 99,99%. Еден да недостасува од тие 15, нема ништо од таа анкетна комисија, а никој не ги доставува имињата. Па е ова во контекст еден поширок токму како функционираат, зошто функционираат и дали ова всушност не функционирање е затоа што има одредени пречки, што би било до некаде прифатливо и разбирливо, многу повеќе отколку ако причината е дека нема пречки, а се манипулира. И едните, и другите, и третите, сите тврдат, односно ја повторуваат истата таа изјава, јавноста и семејствата заслужуваат одговор и така натаму, а при тоа не доставува никој имиња. Тогаш тоа е навистина најмалку што може да се каже навредливо. Дали некој со некого си поигрува, а нема пречки. Доколку би имало пречки, тогаш е велами повеќе разбирливо. Еве, сакаме да имаме средба, но нема, не знам, уште тројца од техниката, од режијата и не можеме да ја реализираме. И тоа е веќе објаснување кое оди во насока, а како да го решиме тоа. Каде да најдеме уште од тие што ни недостасуваат, во кои сфери недостасува, од која партија, или ете техниката, која област е, што е, немаме човек кој ќе напише темата, ајде да најдеме и да го решиме проблемот. И на тој начин би се решил. Отколку сите сакаме да се собереме, а никој не седнува. А сите се тука. Затоа ја правам и таа алузија. Тука се сите и од техниката, и тонец, и МГС, и миксери, и кајрон, и слично, но нема тема. И сите велат, јавноста заслужува да се вклучи и да имате разговори. Ајде да седнеме. Па не, сега не можам ова. Јас ќе седнам 50% завршено, другите исто седат, но никој не предлага. Тоа е веќе не е дека не може. Така да од тука е и поентата на темата. Всушност, зошто се уште не е комплетирана? Зошто и дали некој ја кочи, дали со интенција, каква порака се праќа? И во ред е и тоа дека, да речеме тезата, може би дека не треба анкетна комисија, но нека се каже тогаш не треба анкетна комисија и не ја иницираме. Тоа е тој тип на, како да речеме во овие наши средби, програмска шема на медиум кој вели ова не ни треба и го испрламе. Ваква ни е програмската шема. А не ставено е како програмска шема и сите ја укажуваат неопходноста, а никој, и сите се тука. Не велат, не ни се дојде ни тука, на пат се некаде, па да видиме, да дојдат луѓето. Туку никој не предлага, а сите се тука. Особено за нивните работи кога треба, се едно ете, и стратешки диалози, да се оди, да се патува, да се, не знам, средува за едногласно за плати, за и така натаму. Така што ете, идејата е, велам, да продискутираме пошироко како функционираат работите и дали, всушност, нешто на мала врата се на некој начин прави за да се отурне аргументот, односно се префрли на другиот. Едниот предложил, другиот не предложил, другиот ќе префрли на првиот ќе изврши притисок и сето тоа ќе се склопи како една приказна, а всушност
комисијата не може да заседава затоа што, иако формално правно постои, како што кажав, суштински нема ни еден член. 60-91-924 да почнеме. Добар ден, повелете. Ало? Да, добар ден, поздрав до вас. Добар ден, господин Исо Мухич. Повелете, поздрав. Поздрав од Ѓоко Теовски. Ви благодарам, господин Од општина Чашка. Поздрав до вас и поздрав до вашите гледачи, господин Исо. Благодарам, повелете. Последен ден, Великден, на тие што го слават, систа им го честитам. За многу години, да, секако. Добро, за многу години и Великден и другите слави што се слават верски, така да не сум толку минута, ајде ќе погнем ја. 50 сега на почетокот те кажам за 50% го сум уикам Нелен Дечков, 45-50 години, уикам ајде жени се вика, ама 50% е завршена работа. Па 50% е ти сакаш таа, не сакаш и тоа. 50% е тоа. Па имено, да. Ба точно е тоа, така, да макар би анкетна комисија, мислам дека оддавна. Јас сакам, тоа 50% е завршена, 50%. Да. Јас сакам, ама друга не сакам, 50% нема или 90%, а 99% више има шанси да се реши тоа. Так. И сега, еве, што да кажам за тоа, мислам дека сите што се јават, нема нешто да придонесеме за овој случај што се настан. Анкетната комисија вика да се ставели и модуларната болница, да се ставели некој, може би Охридскиот удавени што се, па може би и Кумановско диво населје, што да гина. Значи тоа е далеко, господи, да се расправа за ова, може би нешто ќе донесеш анкетата, моје видување дека апсолутно нема ништо да смени анкетната комисија, само ќе да се даваат, има дневници, сето тоа судот треба да... Судот не е агилен, господи, тука верам е грешката, мислам дека судот, Поминителството, треба доказите, кога ги изнесува пред судот, пред обвинетите, треба да се докаже и да одма да има вина. Значи, вината е докажана, речиво, значи, тие се одвинети за ова и за ова. И сега, тука нема одбраната, мора да се испита, меѓутоа останува на тоа што се виновни. Највиновни се разбрале. Сега вика, живи луѓе изгореле во модуларната болница, па ваму зар не живи луѓе што изгореле во Кошари. Значи, ние луѓе, да ти кажам право, господин Исо, не знаеме што правиме ние, посебно македонци. Ќе завршам тука, ќе поздравам и секој добро. Благодарам ве, поздравувам и јас. Ќе биде ли вратен поранешниот претседател на владата од Унгарија во Македонија? Па 50%, 50-50. Или ќе биде, или нема да биде. Истото е тоа. 50% е вратен. А 50 не е, па сега, ако не е црно-бело е, 50-50. Така што тоа, а Трамп како сега, ќе продолжи или ќе се врати? Или ќе продолжи, или ќе се врати. Едно тоа е сигурно, 50-50. Повелете, добар ден. Почитан родител. Поздрав, повелете, да. Лично јас како Диме сум си вировен, никој друг. Зошто, кажете? Ќе ви кажам зашто. Затоа што имав прекрасен живот и од поводи на стар скопјанец, по баби и дедовци од двете страни на родителите, дојдов, се вратив овде да живеам. Од разноразни причини. Се пензионирав на 57 години. Разбирате? Да. И дојдов овде. Каде? На мојот покоен дедо по татко, со заслуги, кој што има улица по име и презиме него, односно ја го носам тоа име и презиме, 34-та година му го запалиле дуќанот, ке се сетите вашо, го запалиле дуќанот еден единствен за сандаци на покојните. А има заслуги во времето на... Ајде, панат. Мојот покоен татко наследува ратоборно, патриотско и на 13 ноември ослободување на Скопје е ранен. Кој сум јас? Почитувам водител комуњар, што од високо летајки горе ја гледав нашата прекрасна Југославија. И што сега? Каде дојдов? Го узурпирали името ВМРО, ДПМН. Тоа е очигледна кражба. Кражба на историја. И јас како Диме, кога велам дека нашата историја има фаленки, можда се смеат луѓе. Фаленки кои што и како треба да се докажат. И сега ние в уста го имаме Никола Груевски, а Пашана невидена.
и он, и братучет му, и братучетот на царина. Што беше? Фамилија деспот. И што понатаму? Толку од мене. Благодарам пријатно. Благодарам, поздравете. Се надевам ќе се слушнеме и во онака подобро расположение да ете малку и оптимизмот се врати. Има причина ете зошто човек останал, особено како што кажавте, сте имале прилика, а сте останале и многумина има такви кои можеле да заминат, да останат некаде, но не отишле, останале тука. И има своја вредност па и причина тоа, така што се надевам ќе биде тоа и од ваша страна во друга прилика, онака и во позитивен контекст изразено. Повелете, добар ден. Здраво. Здраво, се слушаме, повелете. Види вака, немам голема замерка до сограѓаните на овие што им загинаа фамилиите. Значи тотално не се, не фер постапија према своите сограѓани на загинатите што се, тие кочанчани другите што немаа жртва. При толкова бега што им направија ДПН, они пак изгласаа ДПН. Не се солидаризираа со фамилиите на погинатите. Така да, тоа е еден од најстрашните фактори. Затоа овие сега се прават мангупи. И при таква трагедија пак ние победивме. Затоа и кажуваат, треба ќе донесеме досието за Титаник, па досието за Сталинградска битка, зашто Фон Паулус изгинал. Треба се тоа да го они на собраница комисија да го однесат. Па за Виетнам американците кај што си ги скршија забити, таму да видат зашто забите си ги скршија американците у Виетнам. Покрај оние други небеса, турист, како ги вика, таму Турмо, модуларна болница. Да. Така. И се они ќе се прават фамилиите на кочанчани, а овие фамилиите на погинатите треба да ти кажем искрено, ја не би правил муаве со никој од кочани, што нема погинато член на фамилија, затоа што го третирам како педас. Значи ти да го гласаш истиот, каде што не во време се случи ова, значи имаш проблем. Не дека немаш проблем. Каде има уште многу за муавети кажување, а мај, ќе да стаеме за друг пат. Поздрав. Благодарам, нека има и за друг пат, ве поздравувам и јас. Повелете, добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Дали имаме некого? Повелете, добар ден. Добар ден, јас ли сум? Да, вие повелете. Се слушаме? Да, одлично ве слушам. Па видете, за ова анкетна комисија би требало да биде активна. Сега во тоа би требало, јас би предложил дека треба да се воведе закон за тие директни и споредни што се за главната несреќа, да се случи големата несреќа, да има и целосна конфискација на имот и пари. Целосна конфискација и потоа што ќе не осудат, нека не осудат. Само така ќе има правилност и ред во државата, другите ќе се пазат потоа, ќе се створи некој ред. И сега зашто партиите добивале на избори? Многу лесен одговор. Тие имаат свое членство, членството оди таму заради лесна работа во администрација. Овие ги вработуваат и тие на некој начин стануваат зависни за лесна работа, се вработили за малку пари ги глас. Ете, тука е таа логика. Зошто доаѓаат на власт, зошто не доаѓаат на власт. Додека, еве, друго нешто многу важно да кажам, дали ќе има време. Например, има едно купче многу богати луѓе, мало купче, и големо купче сиромашни луѓе. И ти имаат деца и они имаат деца. Децата на богатите
работат лесни работи. Би работеле тешки работи, но знаат дека таму макотрпно се работи и затоа не ги работат. И тие ги експлоатираат децата на сиромасите. Па така нивните потомства и тоа се така оди до недоглед. Затоа имаме иселување, затоа што нема ред. Затоа има иселување, не поради друго, нема време. Благодарам. Благодарам, поздрав до вас, добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, се слушаме. Сега вака и јас се зборувам. Кажете, да. Влада има мнозинство. Добро. Овхитно треба нов закон да донесе, тие диско клубови да ги затварат. Порано не може цела ноќ да работат. Значи, да му се ограничи времето до 10 сати и крај и да се натера таа младина да работи во агро, во земјоделието, така ние немаме храна. А не, значи, ние немаме наталитет. Во школите има едно светско работење до 12 сатот и после одат по кафаните, се опиват и проблеми стануваат. Значи, за Чабо и за Укочени, за цела Македонија сосат одговорност и родителите. 15 годишни деца одат цела ноќ до 2 сата со тие диско клубови. Нов закон да донесе до 10, најмногу до 11 сати и крај. И поскитно и така ще се стуре ред по државата. Да се натерат тие млади да работат, а не да спортуват. Од спорт и од историја не се живее, од работа живее. Така ни даваме 2 милиарди за увоз на храна. Тие млади со закон да се донесе, да одат да работат во агро, во земјоделието. Тоа е решението. А и за Укочени и за сегне во цела Македонија сносат и родителите одговорност. Не може 15 години цела ноќ да оде по кафаните и таму се опиват и со тие петарди метар. Благодарам, поздрав до вас, до толку повеќете и особено ако сметаат дека е битна ова анкетна комисија и тоа се повикуваат токму на тоа дека јавноста и семејствата треба да добијат одговор на многу прашања. До толку ете најголемото прашање од сите е зошто тогаш ова не профункционира. Токму тие кои велат дека јавноста и семејствата треба да добијат одговори на многу прашања, всушност ни поставуваат огромно прашање. Зошто не го комплетираат составот од 15 члена? Или толку немаат луѓе, или што дилемата, кој подобар од подобар, или што е работата? Повелете, добар ден. Добар ден, дали имаме некого? Добар ден, дали се слушаме? Повелете. Добар ден. Да, добар ден, ве слушам, повелете. Се слушаме ли? Да, добро е, повелете. За младите татата решат притотниот. Децата ништо не работат, ништо само се опијат, се дрогират. Работа немат, и секат социјално, само се на тоа, само луѓе треба да работат, фондот да имат пари како што беше понапред. Ние од 12-13 години одеме со овци, со крави. А овие немат ништо, цигарите, ништо, кафаните, ништо. Чекат од родители да ја дават пари. Родителот сам не може да се издржи со лекарства, со тоа. И ова е чудо невидено. Така, што да прати се Битковски е злато дете. Тој го дотера народот супер, ама некој му седи контра. Мицковски до сега не има дојдено премиер.
До сега свака му част за Митковски факеш да продолжи. Задоволни сме од него до сега. И поздрав Исо. Благодарам ве, поздравувам и јас, до слушање, секое добро. Добар ден, повелете. Ало, Да, поздрав, повелете. поздрав од Охрид. Благодараме те и Охријанецот. до вас и Охрид, Да, ево. кои не следат. Зошто анкетната комисија за трагедијата во Качани се уште не е комплетирана? Па и со вака. Јас сум сведок на еден трагичен настан, исто во Охрид, што се случи пред 7-8 месеци. Аха. А никаде во јавноста не беше објавено каков свиреп начин на сообраќајка, убиена млада жена од 45 години. Никој не објави на ниедна телевизија тој настан. Сега, што се случува? Во судот 3 пати е одложен судот. 3 пати беа повикани од икс причини. Жалосно и многу жалосно, ако ти ги опишувам како тие повикувања за насуд пред судот, во судот, збиднувања од особата која што имат извршено делото. Тоа е жалосно, ама вистинито. Сега, тие истите од, можам да ја наречам, од оваа партија, што е на власт, истите му се окомија на таткото на страданата. Имат обично југо од 30 години. 4 пати му го крадат. Значи, луѓе кои што се поврзани со разнесување на дрога. Бараат помош луѓево. Никој не му помагат. Жалосно и со трагедија и со нашата жална Македонија. Дали е Република Северна Македонија или Република Македонија? Така, ви благодарам, зборуваме за функционирањето. Ова е секако не дека не е нешто што е битно, но нема врска во секој случај со тоа како функционираат работите. Тоа е во делото, што секако веламе битно да се дискутира име, какво е сменето е, не е. Но ова е генерално поднос на темата функционалноста токму на првите директни извршни редови, извршни во раководењето, управувањето на тоа возило, да така кажам, независно тоа како се вика. Повелете, добар ден. Во случај државата. Повелете. Добар ден. Добар ден, убав ден, да ве слушам. Па знаете сега, ако не можела да се реши, да се направи, еве ние Европа, како Европа решава, па нека прашат, нека видат, не знам, значи имате услови, се сакаме да одиме во Европа. Така да еве во Швајцарија го решија одма. Така да не знам, има закони во Европа, нека прашат, нека видат, нека се посоветуваат и нека направат нешто да го дадат онај крајниот исход, да ги задоволат, секако да кажам, од тој збор да реше да ги задоволат на друг збор, тие што стварно се случи. Меѓутоа, мене многу друго нешто повеќе ме интересира, затоа што вакво нешто јас до сега не патам, да нема ни опозиција, ни позиција од врвот, значи, на овој празник. Само беше градоначалникот на град Скопје во Скопје за овој државен празник. И мене многу ми е чудно што вакво нешто се случува баш на тој ден. Нити опозиција, нити позиција, нити премиер го удостои својот народ кој гласал за него, кој го дал гласот. Што се случи, како се случи, да ви кажам, многу ме интересира. Меѓутоа, не можам, еве, сега, како јас сигурно нема да дознам повеќе од новинарите и се. Вакво нешто да се направи, не знам, ваков преседан, нешто тоа што се случува, па вие сакате на ниво, зборам на државно ниво, па сакаме ние за комисијата, овој анкетна комисија за Кочани, до каде се оди. Значи, вие не можете да ги устроите граѓаните за таков голем празник, а еве што да кажеме за оваа анкетната комисија да се
да се спреми, да се докомплентира. И што сакате? Па еве гледајте ова што беше од овако што ја студија за проневера, како се викаше, не знам, од агенцијата, она си работи сега па. Да, ви благодарам, поздрав до вас. Повелете, добар ден. Добар ден. Дали имаме некого? Повелете. До вас повелете, добар ден. Добар ден. Да, поздрав, се слушаме. Чеме, Да, повелете. видите, па треба да причекат да застари това, да нема потреба да се формира анкетна комисија. Што ќе решат со таа анкетна комисија? Ништо. Тие требаше хазби да спроведат, кога видат што е, да ги набрат сите таму виновниците, тие што дале дозвола, тие што не виделе таму зашто даваат дозвола, кој одобрил, и по затвори таму и што се лечи то. Што го болки го стварат на луѓето таму, анкетни комисии. Што ќе пред анкетна комисија? Ќе анкетира таму, ќе прашува, Бог да чува. Сакаш некоја правда да спроведиш луѓето да бидат задоволни, то треба све да си по затвори, и то години долги, па други да не прават така. А во овој случај ги подкрануваат, уште кој да колку има такви лажни, со лажни дозволи, со подметнати дозволи, што функционираат X такви, како да речем, бунгала. Цела Македонија така е, како да оди на Бог да чува. Држава наша бидеше да се застани, да се знае што може и што не може. Како што пиеме вода, може да пиеш вода или отров е. Се знае вода ќе пиеме, точка. А не може и вака, може и онака, може ова е наш, ова е ваш. Ќе му дај најде нека терат. Митото, корупцијата, така прави целиот проблем. Тоа е како да речем болест пикната меѓу тие горе државата што ја водат, таму таа болест. Благодарам, ве поздравувам, но ете, целата дилема која произлегува е, велите вие, што ќе реши комисијата, како може да помогне и така натаму. Па добро, тоа е во ред, ако нема ефект од комисијата, нека нема комисија. Но токму пратеничките групи укажуваат на огромно значење од формирање на комисијата, дури и за наназад, оние трагичните ситуации и несреќи, и укажуваат дека преку неа ќе се дадат одговори на многу прашања, и тоа директно до јавноста, до семејствата на настраданите. И токму тие пратенички групи ја формираат анкетната комисија. Дури се борат за превласт, која, Левица, НН, ВМРО и така натаму, ДПМН. И најавуваат и СДСМ Филипче во неколку наврати, ќе достава членови до петок, до понеделник и така натаму, ВМРО, ДПМН е се едно. И конечно истите тие пратенички групи до ден денеска воопшто не предложиле, не номинирале членови. И сега во стилот токму на Битики, кој сам изјави се пријавува и 50% завршена работата од неговата пратеничка група, па исто и самата комисија 50% е завршена. Ја формирале и 50% е завршена работата. Сега уште да доминираат, уште 50% и да профункционира. Па сега од тоа Битики 50% од СДСМ завршил. Како одат работите, лош почеток. И ништо од тоа, овој 50, оној 50, оној 10, оној 20. Што е поентата? Видиме што, како, зошто не функционира. Не дошол тој таму на тоа место, овој не дошол, овој, а всушност изгледа на сите на некој начин им одговара. А сите се тука. И сите, токму тие го иницирале ова, ја формирале 50%. И сега? Сега ништо.
Па добро, ако е ништо, еве, како што кажав, тоа што ќе реши, ништо нема да реши. Добро, па еве, се повлекуваме, нема потреба од анкетна комисија и готово. Кој е исходот, која е пораката која се праќа? Треба анкетна комисија, ја формираме, граѓаните, јавноста заслужува, семејствата одговори на многу прашања, и потоа ништо. Да не ги земам тие директни изјави, велам, од лидерите. До петок ќе бидат имаме ние имиња и слично. За накрај на тоа ли дошло, значи кој како ќе спасува 50%? Ебе, јас ќе се пријавам. Одлично, убаво, но мислам благороден чин. Но тоа е како, ајде, кој ќе влезе сега во нуклеарниот реактор, доброволец, ликвидатор да го угасне реакторот. Повелете, добар ден. Добар ден, Исо. Поздрав, се слушаме, да. Па вака и сум. Формирање комисија да не се реши уопште работата. Тоа сосема јасно на некои граѓани. Формирај комисија, тоа оддавна било кај нас против, да не се реши работата. Сега ја некоја прашање ја. Например, у Турска тоа што се деси у јануар месец, 25, формира комисија, у Швајцарија формира комисија. Ова не да е смешно, него жалостно е кај нас што се случува. Се формира комисија, се договараат од партии. Да не се реши работата, да се удовлетворува. Разбираш, ја и ти сме Исо у комисија, ти нема да дојдеш, ете Исо од СДС не доаѓа. Разбираш, и тоа ќе се играат играчки со народот. Игри невидени. Ја не знам, знаеш како емисијата више личи Исо. Се препукуваат ВМРО, СДС, некој од левица така, и препукување. И вие медиумите исто. Ете, тој од комисија, види, реши да дојде, ама не доаѓа, и све така. Исо, несериозна држава, и од одма да ти кажам, се гледа дека у Кочани никој нема да одговара. Срамота, жално држава што ќе ни пропаѓа. Жално што пропаѓа. Па ние искуство имаме од Охрид, Кајчето, бродот што потона, овако бугарски државјани, модуларната болница, Ласкарци, еден куп што никој не страдаше, не минорно така некој страда. Поздрав Исо, не е да треска па стрп. Ви благодарам, ајде, очекувам и во блиска иднина подобри вести, како поднос на тоа, така и поднос на овие теми, нешто да се придвижи, а што ве нервира најмногу, да речеме, или кога на мобилен или каде и да е, кога имате оние даунлодирања, како се вели, апгрейдувања, надградувања на софтвер и слично, па ви одбројува колку проценти и така натаму. И уште ќе застане на 50, на 58, 99 и не сака повеќе. И ништо не сте направиле, тоа најмногу иритира. И велите, што воопшто тогаш најдобро нека нема ништо отколку или нека помине тоа. И затоа велам, некако имаме ситуација во која СДСМ со 20 членови од тие 15, еден се пријавил, 50% завршиле. А видиме сега кој има 6 членови, сега тие ќе размислуваат да видиме. Дури тројца треба да пријават за 50%, тие да пополнат од својата обврска. И кога ќе видите ништо тоа е токму како тој бројчаник и ќе застане некаде и на 99 и на крај ќе ви покаже, грешка, падна интернет врската, повторете ја поставката. Добар ден, повелете. Добар ден, убав ден. И вам убав ден, повелете, да. Благодарам. Овака, ја ми се чини дека многу пати сум го кажал тоа, дека ако сакаш да не успее некоја работа, формирај комисија да не се сврши работата. Па исто тоа дека, значи ја ќе ги обвинам сите кои учествуваат во делегирањето на тие пратеници или кои ќе бидат во таа анкетна комисија, значи кога веќе се предлага тој да биде дел од таа комисија и треба да знае дека тој мора 100% да биде присутен, да учествува, значи, во расправата и дали тоа треба да биде така или не треба да биде така.
еве јас ќе кажам дека јас во начело реков дека дека ова ќе биде борба меѓу адвокати, обвинители, обвинети, суди, сите тие ќе прават се што ќе можат, некој да не дојде, некој да го нема, комисијата не заседавала, не донела одлука за одреден предмет и се одлага предметот за наредните 10, 15, 20 дена или месец дена ќе биде. И оно што кажа дека сите овие кои учествуваат во процесот во Кочани, еден ден ќе се пензионираат, ќе станат пензионери, а процесот нема да биде завршен, нема да биде откриено обвинетиот, нема да се најде виновникот и родителите, фактички само ќе тагуваат, ќе кукаат и на крај, што се вика и тие ќе заминат ономо кај што не треба, а предметот нема да биде решен. Се додека така се работи, ние нема да завршиме горе долу скоро ние на предмет. Јас ќе кажам, некогаш мојот родител се тужеше 30 години да не се заврши предмет. Дури 31-та година да се. То истото и сега ќе биде со овој случај со Коча. Благодарам, поздрав до вас, повелете, добар ден. Ало, добар ден, Исо. Се слушаме, поздрав, повелете. Нека ви е среќен дено на вас. Нека ви благодарам на сите за многу. Телевизија во 24 канал. Благодарам Јас за мислам дека овоа ќе оде у недоглед. Тешко на тие родители што си ги изгубија своите ангели во цуто на младоста. Значи, комисијата нема да се формира никој пат. Затоа што тоа еден дојде, пет не дојдат. Исто така беше и комисиите и за другите трагедии што се случуваа во Македонија и надвор од Македонија. Значи проблемот е во човештвото кај нас. Кај нас во државата има луѓе, нема човеци со човечко срце, што ќе треба да го решат овај проблем на овие напатени луѓе што си ги изгубија најмилите. Исто така треба да се води рачун во судството што се работи и како се работи. А тие комисии што се формират, тоа е ради реда. Значи, мора да се донесе некој друг закон што мора да делува како што треба и виновниците да одговараат за своите дела што се ги направиле. Барем на еден начин да се облаже болката на родителите што ги загубија најсаканите своји, најмилите. Значи, кај нас не владее ни правосудство, ни судство, ништо не владее. Владее само корупција, мито и кој на кого може нешто зло да му направи. Тоа е во Македонија жална. Наша држава и наша милна држава што можеше да биде. Благодарам, поздрав до вас, добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав, повелете. Поздрав до водителот и до гледачите. Ви благодарам, повелете. Јас мислам дека анкетната комисија ја изгуби смислата после толку поминато време од оваа најголема трагедија ли се има случај. Што е крајниот домен, односно домет на анкетната комисија? Да се изнудат оставки кога веќе само иницијативно не се поднесоа од сите оние министри кои раководеа со министерства кои ако го спроведува уставот и законот до ова и до сите досегашни трагедии во државата немаше да дојде. Анкетната комисија ќе ги покажеше сите слабости на системот, партизираните институции, клиентелизмот, кариеризмот, непотизмот, корупцијата и криминалот. И веројатно тоа не им одговара на политичките партии и за на крај ова последнава гледачка убаво рече
нема луѓе и човеци. Јас мислам дека во државата има и луѓе и човеци, меѓутоа фали морал и етика. Благодарам и убав ден ви посакувам вас и на гледачите. Благодарам исто така, секој добро. Повелете, добар ден. Браво, браво, браво. Да, повелете. Господ здравје да и дава на нашата соговорничка. Човеци, пријателке моје, иако не се знаеме, тоа е трагедијата кај нас. Многу кажате човеци. Кај нас нема ни човеци, ниту ние сме човеци. Господ здравје да ви дава. Добро кажавте на крај. Ова со Кочани нема да има завршник. Зато што нема човеци. Има злобници, кои што во моментот не размислуваат за околината околу нив, дека имат и они чеда, дека имат и роднини, пријатели. Што направивме? Нечовеци, родителите ги ставивме во црнила и во болка. Од кого и за кого? Имате сведоци таму. Имате и парламентарец. Па имаме министр за внатрешни работи. Што гукна за случајот? Може ли да биде сведок? Отишол таму. Добил информации. Кажи ги ти информации на суд. Почитам водител. Вчера сабале станувам, што ќе видам? Клупите околу зградава ваму кај што живеам искршени. Зошто почитам водител? Чиви чеда се тие нечовеци? На Унија на млади сили? Да, мора да пушти брада, да биде комита или војвода, а да членува таму. Срамота невидена. И затоа немаме младост. Немаме млада генерација. Немаме наследна популација. А ќе не нема и нас. Благодарам. Благодарам, поздрав до вас. Повелете, добар ден. Веќе сме на крајот. Добро, останува да ви се заблагодарам на сите што бевте 100% присутни, како и колегите од режијата, кои исто така со своето 100% присуство ја направија ова наша средба реалибилна, така да кажам. И јас со моето 100% присуство, бројна состојба 1, всушност, би рекол, ја комплетиравме и оваа наша работна средба 100%. Ви посакувам и 100% да ви биде пријатен овој ден, колку може да биде, барем временските прилики се навистина пријатни и ви посакувам така и да ви биде до нашата следна средба, а тогаш ќе се обидеме да го поправиме она што може би некому не му е 100% како што треба. Имајте уште еднаш пријатно попладне. Довидување.